Откако го завршив средното образование, случајно добив понуда за работа во локален портал кој беше и се уште е најчитаниот во Струмичкиот регион, но добро котира и на ниво на државата. На почеток мислев дека е добро од некаде да почнам да стекнам работни навики, но покасно сватив дека можеби ова ќе ми биде професионална определба, па затоа решив да навлезам подлабоко. Со тек на време следев и читав многу за работата на медиумите, законите, регулаторните тела, за важноста која ја носат содржините и за целата одговорност која ја имаме пред читателите. Низ последните 3 години сватив дека бројките не се поважни од етиката во новинарството и од точната проверена информација. Сакам ова видео да го посветам и на сите оние кои мислат дека е лесно да се отвори портал и да се работи на копи-пейст вести, а и да ги потсетам оние кои мислат дека може да се глуми новинар со туѓа мака. Убаво е да има повеќе медиуми, повеќе извори од каде граѓаните ќе се информираат, ама тоа да биде на ниво на кој доликува на професијата. На граѓаните кои ќе го чујат ова, сакам да им укажам на тоа дека медиумите се тука секогаш за нив и дека може да искористат нивната моќ, ако сакаат некоја кауза да допре до пошироката јавност. Да не можеме да препознаеме лажна вест на интернетот е исто како да не ја знаеме напамет македонската азбука. Изворите кои што се најбитните во веста, мора ние да знаеме дали се вистините или дали тие извори се реални. Ова се надоврзува и на буквите како што се Ц, Ч, Дж и Ш, кои што мора да ги знаеме напамет. Се погоди ова видео да го снимам баш кога сум на другиот крај на светот, односно на Бали. Прелетав преку многу земји и аеродроми, каде што да, контролите се засилени, но не е така страшно како што тоа го пренесуваат медиумите и се служат со лажни фотографии и новости. Пред доаѓањето овде јас прочитав многу лажни информации, кои што увидов дека се неточни. На Бали е супер, се е во рамките на нормалата и се е контролирано, така што не верувај во се што ќе прочиташ. Ако можете да ги убедите луѓето дека вистинските вести се лажни, тогаш станува многу полесно да ги убедите дека вашите лажни вести се вистина. Во моето досегашно искуство, кое што не е многу, меѓутоа не е ни малку, а тоа е скоро 10 години интензивна работа во оваа област, сум се сретнала со многу ситуации кога не сум била и јас лично сигурна и не сум верувала во она што го гледам и читам. Она што мене лично најмногу ми помага во справувањето со лажните вести и со одредувањето дали некоја вест е лажна, вестините или полувестините, се неколку работи кои што сакам да ги споделам со вас, а верувам дека ќе ви бидат од голема корист. Прво е да се внимава кога во текстот има бројки, затоа што со бројките многу лесно се манипулира, а ретко кој од читателите проверува статистики. Бидејќи не сите знаат каде може да ги пронајдат статистиките на интернет или во некоја литература, а уште поредко има некој кој што ќе сака да седне и да се замара со споредување на бројки и така натаму. Втора работа, ако текстот не опфаќа повеќе извори или критика на темата, не е веродостоен или не ги запазува оние основни новинарски правила. И она што можеби е најактуелно сега во моментот, особено на социјалните мрежи, се насловите. Интернетот овозможи секој поединец да може да објави содржини за кои што не мора да сноси никаква одговорност и секој граѓанин, односно обичен граѓанин во нашата земја може да направи лажна вест, која што лажна вест подоцна може да биде објавена на било кој портал, односно на социјална мрежа, па од социјалните мрежи порталите да ја земат да ја објават и тоа не само кај дивите портали, туку истата информација може да ја земат и традиционалните медиуми. Ние во нашата работа секојдневно се бориме со овој феномен и се трудиме да одржиме некој баланс на оваа тема. Ако треба да издвојам совет во рамките на оваа иницијатива, тогаш тоа ќе биде
апел до уредниците и новинарите да внимаваат многу на информациите, односно од каде ги црпаат своите информации, и да внимаваат на веродостојноста на снимките, фотографиите кои што ги објавуваат, а пред се да се пренесуваат критички содржините кои што ги имаат. Инаку, исто така би сакала да потенцирам да сите ние сакаме да бидеме интернет, нели, суперхерои на нашето време, меѓутоа да ги засукаме ракавите на време и да внимаваме што пласираме пред да го изнесеме својот став или својата информација во јавниот простор, да ја провериме веродостојноста на информацијата која што ја имаме. Во ова море од информации неопходно е граѓаните да бидат свесни за медиумската писменост, односно неопходно е да бидат медиумски писмени. Тоа подразбира критички да размислуваат и да ги анализираат содржините кои што доаѓаат до нив. Знаеме дека во морето на информациите, особено во социјалните мрежи, често наидуваме на лажни вести. Тоа значи доколку анализираме една вест, треба да ја прочитаме целосната вест, а не само насловот и првиот лид. Потоа треба да обрнеме внимание и на изворите кои што се користени, односно дали има и втората страна, дали изворите се релевантни, дали можело да биде уште некој сконтактиран и слично. Потоа треба да се провери дали е наведен авторот на текстот. Во делот за нас треба да се нагласи, да се види каков е медиумот, за каков медиум се работи, дали ги содржи сите оние информации кои што ги содржи одреден медиум. Образованието е најмоќното оружје со кое може да го менувате светот. Ова реченица не е ни случајно онака кажана, има големо значење и е навистина моќна. Кога станува збор за медиумската едукација и медиумската писменост, би рекла дека децата на возраст до 1 година, односно до 15 месеци, не треба во никој случај да бидат изложувани пред екраните. Но не треба да значи дека останатите деца, односно поголемите, како што и возрастните, треба да не користат медиуми. Напротив, ние не можеме да се вратиме назад во минатото, треба да се соочиме со сегашноста и да научиме дека треба правилно да ги користиме медиумите. Не можеме да кажеме дека медиумите треба да се забранат, но треба да ги научиме и децата и возрастните како треба да ги користат медиумите.